Огромно е задоволството денес да го потпишеме договорот со кој што го официјализираме почетокот на јавно-приватното партнерство помеѓу Општина Аеродром и корпорацијата Кресент со цел имплементација на проектот за смарт, односно паметен аеродром. Овој проект е само почеток на дигиталните решенија кои што ќе се нудат во нашата општина во следните години. Посебно не радува што иницијалната инвестиција која што ќе прави корпорацијата Кресент во Општина Аеродром на почетокот е некаде околу 9 милиони евра. Се работи за реномирана меѓународна компанија која што котира на Бриселската берза. Но уште повеќе не радува што во имплементацијата на нивниот проект тие инкорпорираат и домашни македонски компании, меѓу кои што ги вбројуваме А1 и Асеко. Се работи за дигитални решенија насочени кон паметно осветлување, паметна мобилност, воспоставување на бесплатни интернет зони на територија на Општина Аеродром. Така да ќе има многу решенија кои што граѓаните ќе ги сведочат во следниот период, а кои што понатаму ќе се прошируваат и надградуваат согласно технолошкиот развој кој што се шири во глобалниот свет. За нас е ова еден значаен исчекор, исчекор кој што во следните 6 месеци отприлика ќе ја направи Аеродром првата паметна општина по широка класификација на територија на цела Република Македонија. И се радуваме што реализираме уште едно ветување дадено во последната кампања за локалните избори.